Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме лингвини со школки и капра. Овој едноставен рецепт за тестенини е класичен италијански вкус во вашата чинија. Неколку богати и силни вкусови измешани во совршена комбинација. Ние користиме школки и капра, но вие како замена можете да ставите други морски плодови. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба два грста школки, свежи или замрзнати, еден грст капра, 150 грама лингвини, една главица црвен кромид со средна големина, 150 милилитри павлака, една чаша бело вино, еден грст макдонос, сол и бибер и маслиново масло. Време е за сечкање. Земете го црвениот кромид. Во продавница одбравме голема главица, затоа што така ќе добиеме подолги ленти кога ќе го исечеме кромидот на кругови. Исечкајте го макдоносот за гарнирање на крајот. Испржете го и издинстајте го црвениот кромид со маслиново масло, сол и бибер. Сакаме да го омекнеме на среден оган. По неколку минути додадете го виното. Потоа ставете ја павлаката и дозволете и на смесата да се измеша. Следни ставете ги школките и зрната капра. Крчкајте ја смесата 5 минути на средно силен оган. Време е да ги свариме лингвините. Ставете ги во зовриена вода со маслиново масло и сол. Лингвините имаат поинаква форма и текстура од шпагетите. Формата на лингвините е одлична за комбинирање со морски плодови. Ако сакате тестенините да бидат главна состојка на ова јадење, ви препорачуваме да сервирате лингвини наместо шпагети. Време е за сервирање. Измешајте го сосот со лингвините и со лажица ставете во чинија. На крај, гарнирајте го јадењето со макдонос. Тестенини со вкусот на морето во чинија. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.